Секторот за внатрешни работи во Струмица до Основното јавно обвинителство во Струмица поднесе кривична пријава против В.С., 51 годишен, од село Едрениково, поради постоење на основано сомневање дека пријавениот сторил кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување, предвидени во член 353 став 1 од Кривичниот законик на Република Македонија. Пријавениот во својство на градоначалник на општина Василево, искористувајќи ја својата службена положба со пречекорување на границите на своето законско овластување во текот на 2016 и 2017 година за туѓи потреби, односно за потребите на друго правно лице од Василево, како и за приватни патувања и одигрување на фудбалски натпревари надвор од Република Македонија, на лица кои воопшто не биле вработени во општина Василево, им овозможувал да ги користат службените возила на општината, иако тие лица немале право, односно не ги исполнувале законските услови за користење на службени возила од општина Василево. Со таквото дејствие, кој се состои од давање на послуга на службени возила на општина Василево, пријавениот овозможил прибавување корист на лица неовластени за нивно користење на штета на општина Василево. По целосно расчистување и документирање на настанот од страна на Секторот за внатрешни работи во Струмица, изготвена е кривична пријава и доставена до Основното јавно обвинителство во Струмица.